Во југозападна Македонија се наоѓа областа Преспа. Се дели на три дела: Горна Преспа, Мала Преспа. Јас сум од Долна Преспа, поточно од селото Герман, а Герман е една од постарите словенски населби во овој дел на Македонија. За постанокот на селото постои легенда дека селото постанало многу одамна, уште со доѓањето на Словените. Селото го има добиено името по името на црквата. Се смета дека оваа црквичка е подигната негде во времето на Самуиловото царство. Инаку, селото Герман е познато по тоа што во преспанскиот крај, основачот на првата македонска држава, ја имаше и својата прва престолнина на островот Свети Ахил. Па Герман го има користено, сигурно, како место каде што престојувал. Тоа е интересно што во 1888 година при копањето на темелите за нова црква, во ова село во темелите е најдена една мервена плоча со прв словенски кирилски надпис. Плочата ја има ставено Самуил како надгробен споменик, врска со смртта на неговиот татко Никола, мајка Рипсимија и братот Давид. Тоа е прв словенски надпис, инаку датиран од 993 година. Овој надпис, оваа плоча мерберна, фактички во 1915 година бугарските власти ја имаат однесено и таа денеска се чува во археолошкиот музеј во Бугарија. Инаку, за време на Самуиловото царство, овој дел на Македонија играл значајна улога, затоа што тука, еве, престолината му била во, на островот Свети Ахил. Тука имал дворци, се спомнуваат како што е денеска топонимите селото Царев двор, Царина, во Горна Преспа. Меѓутоа, Самуиловата држава, како што знаеме, не постоеше многу. Таа негде во 11. век е уништена од Византија, после поразот на Самуил на Беласица, кога беа 14.000 ослепени македонци. Грчкото влијание преко византиската држава во Македонија се шири многу брзо, главно преку црквата, и тоа влијание нормално беше насочено кон асимилација и освежување на византиската држава. Народот едноставно верска основа и културно-просветна го разделија и го доведува во една навистина тешка ситуација. Опасноста од поделба на Македонија беше надвисната. Тоа го предскаже и Мисирков 903 година во својата книга за македонските работи. Меѓутоа, македонската интелигенција некако не го свати сериозно и не даде до обединување на сите сили за борба против пропагандите. И круна на таа пропаганда, прво на културно-просветно поле, а потоа и оружана, беа Балканските војни 912-913 година. Балканските држави во име на своите завојувачки интереси тргнаа да истераат Турција и да го ликвидираат турскиот османлиски систем на Балканот. Тие ветуваа на македонското население дека ќе му донесе слобода и земјата дека ќе биде негова. Меѓутоа, македонскиот народ уште еднаш во својата историја беше излажан, даде свој придонес во овие војни, даде огромни жртви, меѓутоа на крајот беше измамен. Остана со празни раци. Имено, оние што ја зазедоа Македонија, ги фатија позициите и набрзо го спрема нејзиното распарчување. Дека навистина тие не донесуваа слобода, туку распарчување, покажува Втората Балканска војна, кога околу поделбата на пленот, тие меѓу себе се нели судрија и конечно со интервенција на големите сили Втората Балканска војна беше завршена со Букурешкиот мир 913 година 10 август, кога Македонија беше дефинитивно поделена. На три дела, односно би се рекло на четири, затоа што еден мал дел влезе во состав на новопроектираната Балканска држава, а најголемиот дел во состав на Грција, вториот дел по големина во состав на Кралството Србија и најмалиот дел во составот на Бугарското царство. По Балканските војни, соседите во чии рамки влезе Македонија, која се претвори во ќошови на три држави, спремаа планови за незино брзо асимилирање, претопување, меѓутоа во тоа ги спречи
Првата светска војна, во која Македонија пак стана поприште каде што се судруваа интересите на големите сили, но и балканските држави беа вклучени во таа игра. Македонскиот човек повторно зема активно учество во Првата светска војна, дава голем придонес, а Македонија е една од земите што претрпе огромни материјални штети и огромни човечки загуби, не само што луѓе загинаа, туку тие голем дел ја напуштија Македонија, зашто преку незината територија се протегаше од 16 до 18 година еден од фронтовите, а тоа е Солунскиот или Македонскиот фронт. Трагедијата да биде уште поголема за македонскиот човек, на овој Солунски фронт македонците се бореа како српски, како грчки или бугарски војници. Не беа ретки случаите кога брат против брат се бореа на овој простор. Така, може да се каже дека војната беше завршена, но со подпишувањето на Версајскиот мировен договор, судбината на Македонија беше запечатена. Иако апели дојдоа од сите страни, но Македонија се дај статус на посебна држава, тоа не беше сторено. Македонија беше оставена во рамките на трите балкански држави. Таа поделба трае до денешниот ден. Роден сум во село Герман 1900 година. До својата 13 годишина сум живеел во родното село. 1913 година комисија, една воена комисија составена од грчки и српски офицери ја утврдуваше границата. Селото до тогај, од 12 до 13 година, беше под србите. Од 13 година, од почетокот на октомври 13 година, помина под грците. И нашето семејство требаше да се сели, зашто татко ми беше активен член во ВМРО-ската организација и не можеше да остане во Грција. Говорот во Долна Преспа беше идентичен, рековме, како и носијата на тие 24 села, така и говорот му беше сличен. А македонски со посебно наречи. Се разликуваше помалку во наречито од рекарските села, што ги викаме Желео, Оште има, Бесвина и така натака, малку повлечено тие збореа. И од Горна Преспа, да речиме, Ресенско таму, и тие малку поинако говорима. Овие села, 24, толку многу си беа сближени покрај говорот и носијата, така да често имаше и мажачки меѓу тие села. Од едно село во друго, да речиме и границата која се постави, 1913, се не можеше да се сбриши тоа крвно сродство. Грците, од кога дојдоа, настојава да не погрчат. Јас се сеќам уште во школа, кога одевме таму, не смеевме меѓу себе да збориме ние децата македонски, ако бевме чуени од даскало, сигурно ќе бевме казнати. Клечевме на зрна ченка или на песок, или на една нога ќе не ставаја да седиме зад врата. И така натака. Дури дома не смееше да се зборува за старците, бабите, дедовците, дури не смеа, ако тие бидејќи не знаја, дури со шептење се разбира, плашејќи се да не ги чуе некој корофилак надвор по улица да зборат на македонски. Меѓутоа, и покрај сето тоа, македонскиот јазик, обичаите и сето тоа што е македонско, остана во тој дел што беше под Грција. Остана и се гае, и ќе се гае и понатак, и покрај сите тортури, и покрај сите тие измачувања.
Во Долна Преспа, во турско време, носијата била идентична со Смилевската. Со бели шајаци, со многу накити, црвени, гајтани, ширити и така натака. Неки многу убави чупи имавме во Преспа. Турците често ги грабеа и ги потрчуваа. И заради тоа почна веќе да се завиткуваат, да се зацрнуваат младите жени, девојки, за да си го сокријат своето убаво лице. Од тогаш навака, веќе постепено во цела Преспа, тие неколку 24 села во Долна Преспа носат црна носија, која се состои од црн шегун, ресачка, кусаче, појас и од кошиле од бело домашно платно. Тие носији се подготвуваа многу долго, уште од мали чупина кои ќе се родеа, веќе мајките, бабите му спремаа со години до мажачката та носија. Голем напор беше и голем труд и давачки се даваа за тоа. За да се приготви една носија ваква, имавме ние специализирани терзии за народна носија, може имаше во нашето село Герман околу десетина такви. Пред мажачката, да речеме, посвршувачката на девојката, се викаше специјално дома терзијата и тој шиеше со месеци, рубата ја приготвуваше за едната невеста. Јаска сум Фотија Гинеа од Герман. Дојде на 41-ва година во Дупени, мажена. Носијата ни е оваа наша, како што беше во Герман, исто си ја имаме и во ова во село Долно Дупени. Преспата ни е Егејска Преспа, Македонија и оваа ни е Југословенска наша Вардарска Македонија. Јас дојдов 41-ва година. Живеа тука и фамилија си имам и све. Како млади години шо веме во тоа време, ние сме сликани и навода извадени во Долно Дупени. А исто ни е обичајо наш, како шо беше во Егејска Македонија, во село Герман, така најдомев и во Југославија, која дојдомев во нашето село Долно Дупени. Јас се викам Сандра Ѓакова. Сум од село Герман. Е, туа сум мажена во Дупени. Исти беме, како тамо, така и тука. Како што носиме руфето тука, што го имаме, така го носиме и тамо. Друго сливница, така овој руфет го носиме. И многу добро ние. И тука на вода се изваваме, како тамо во Герман на полена што излегуваме на вода, така излегуваме и во Дупени. А не сме само ние туга дојдени. Има доста, 6-7 наши од десна фон наш се тука, а има и постари од порано што беа дојдени. И тие си живеат тука по цели и цела, Лубојно, Наколец. Многу добро е. Во нашето село Герман се славеше Германден. Тоа беше на постаро 25 мај, а покасно од кога се мена календарот го славевме на 12 мај. На тој ден покрај големата слава од каде доаѓа гости од сите краишта на Преспа, па дури и од Ресен, Битола, од Лерин и од Костур, тоа стануваше цел панаѓур кој траеше 3-4 дена и беше добре дојден секој во секоја селска куќа. На тој ден истовремено се правеа сите свадби што требаше да се прават во годината, се чекаше да дојди Германден па да се направат во истиот ден таквото. Се случуваше да има 10-15, а во 1922 година се направија во истиот ден Германден 25 свадби. 25 свадби, 25 свирачки дружини, 25 тапани,
чука во истиот ден. Свадбите со сите своји церемонии се одвива со сите своји адети. Кулминација беше кога се венчаваа сите во истиот ден во големата црква Свети Герман, пак која беше доста просторна. И отамо како излегува на црничето, тоа е широко площадчено во селото, секоја свадба имаше своја маса, богата наредена со јадачки пијачки, мезиња, печени јагниња, ораси, вино и така натака. Јас се викам Мара Димовска. Сум родена во село Дупени. Живеев таму до 20 години. Се мажив за во Герман. Возедов сопругов Тодор тука. Можат ми ми е туа до мене седнат. Се вика Тодоре. Свадба правиме на ден Митровден. Имаше свадби големи таму. Имаме 17 свадби. Имаше народ голем. Веселба беше, многу убава беше таму. Имаше и од Дупени луѓе. Нашето село и од другите села имаше таму. Од 1936 година се обзаведе диктатурата, поготово на Метаксас. Толку строго беше за јазикот, што не смееше никој да зборува. Таа обзаведе вечерни училишта да учат грчки јазик и 80 и повеќе годишни старци, кои од два оделе дури, и се натераа да го зборат грчки јазик. Им сметаше нашиот македонски. Не викаа славофони, како заостанати луѓе, како да не можевме ни ништо да бидим одсем орачи, копачи и аргати. Меѓутоа, не беше тоа така, затоа што бевме потиснати и тоа и така мораше да биде. Инаку, сите тие што беа фатени на дело да зборуваат македонски, биле толку многу малтретирани, дури и рициност му се даваше да пијат, и какви не различни мерки употребуваа за да го искорена тој јазик наш. Грчко-италијанската војна, селото наше Герман даде околу 200 борци, од кои 9 души загинаа на фронто и 5-6 души останаа тешко инвалиди. Среди тие инвалиди имаме една слика од другар Германа Карловски, кој се лечеше во болницата. Загинатите борци се Асанчаров Никола, Геровски Илија, Шапков Наум, Филип Дечиновски, Ставре Нушев, Васил Кајчевски. Во таа војна, во грчко-италијанската војна, зеде големо учество и македонскиот народ, бидејќи во трите полкои што беа во Лерин, 28-миот, 27-миот во Кожени и 33-миот во Воден, повеќе тие беа македонци. И тие се најдоа на првата линија уште првните денови кога нападна италијанците. Благодарение на храброста и на смелоста на тие народ наш, заедно со грчкиот народ, успеа на место италијаните да навлезат во грчка територија, во 2-3 дена падна планината Иван, после 4-5 дена зедоа и Корча, италијаните наши. И тоа беше првиот пораз на Мусолинио, на мусолинската војска. Па во 1941 година, во април, Германија удри на Грција, со што Грција брзо беше капитулирана. Во селото Герман дојде до таква ситуација што стана побуна против грчките власти, тие мора да се евакуираат во Лерин, а подоцна се вратија заедно со окупаторите, меѓутоа населението не можеше да ги поднесува, така што се побуни и гарнизонот што беше стациониран во селото Роби, заедно
сланите германи роби ги истера, тие се вратија па голери. Нешто 42-43 година на преминот во Герман дојдоа партизани од Вардарска Македонија. Тука престојуваа повеќе одреди на кои селаните им пружаа помош, а дадено и нешто оружје што беше одземено од италијанските окупатори. Набрзо селото Герман даде и први борци кои излегоа во партизани, а и се вклучија многу луѓе во грчкото движење на отпорот кое го организираше комунистичката партија на Грција. Тоа се разни антифашистички организации. Битно е да се каже тоа дека во овој крај навистина за цело време на војната, за време на окупацијата, населението помагаше со се и се што можеше. Меѓутоа, познато е дека грчкото движење на отпорот заврши практично со неуспех. По склучувањето на спогодбата на грчките власти со склучувањето на спогодбата на грчкото движење на отпор со емигрантската влада, во Грција беше вратен стариот режим. Тешки времења настапија по враќањето на власта 45-46 година. Тука дојде до известно одмаздување врз населението кое учествуваше во грчкото движење на отпорот. Грчката комунистичка партија направи груба грешка, што и поверува на емигрантската влада и власта која имаше ја предаде. Затоа таа направи нов напор и во 46-та година го повика населението во Грција, спрема тоа и македонците во Егејска Македонија, да земат активно учество во граѓанската војна која ќе се води од 46-та до 49-та година. Во граѓанската војна македонците активно се вклучија. Овде може да се каже дека селото Герман, село во Долна Преспа, зема активно учество и дава огромен придонес, затоа што ова село беше долг временски период слободна територија. Тука функционираше и новата народна власт, тоа е Народно-ослободителен одбор, па суд, Народен суд функционираше, функционираа сите органи, населението даваше се и се што. Во граѓанската борба биеме со можат ни заедно партизани. Отидеме по планинијето биеме. Во Грамос, Вичо, во 49-та година заступиме, потидеме во Албанија. Можат ми беше ранат. Тој замина во Мажарска, а ја заминав од Албанија во Полонија. 51-та година замина во Мажарска. Таму го најдов можат ми. Седиме до 57-та година. Таму ни се родија децата. Во 57-та година заминаме, дојме во Македонија, во Битолско, во Бистрица. Живееме. 20 души во Лерин лежеме затвор. Од тие 20 души кои се осудиме, се осудија 15 души на смрт. Само двајца Куртулиме 13 души во една дупка и закопа во Лерин. Битно е да се каже дека селото даде во текот на 47, 48 и 49 година неде околу 278 активни учесници, од кои за жал во тешките борби кои се водени на Вичо, Малимади и во други сектори на западниот дел на Егејска Македонија, од Герман животите ги положија 92 борци. Тоа е навистина за едно село импозантна бројка. Придонесот е во таа борба огромен, но познато е дека оваа граѓанска војна завршува со неуспех, затоа што навистина беше почната во неповолни временски услови, кога Втората светска војна беше завршена, кога големите сили, сферите на влијание ги има одредено и залудно беа сите овие нели напори. Треба да спомнеме и тоа дека оваа граѓанска војна постигна за грчките власти голем ефект. Порано таа правеше власт грчка напори со се и се што да ги исели македонците, но граѓанската војна ги докусури. Практично тие беа натерани во ситуација сами да ја напуштат. Моето село Герман броеше 3.500 жители или преку 640 семејства. Тие во време на граѓанската војна и понеа се иселија во многу земји, најмногу во социјалистичките земји, од кои најголемиот процент во Социјалистичка Република Македонија, но и во другите прекуокеански земји како што е Австралија, Соединените Американски Држави, а најголема енклава од село Герман има во Канада.
Кога граѓанската војна беше при крај, поради бомбардирањата, децата беа во голема опасност. Затоа, први кои што почнаа да го напуштаат селото беа децата. Тие, главно, најголем процент отидоа во Југославија, а оттука се најдоа и во повеќе детски домови во разни социјалистички земји. Јас сум еден од тие домци кои што помина повеќе домови ширум Југославија. Јас сум роден во село Герман и пребегнав 1948 година, како и многу деца од Егејска Македонија, кои пребегнаа во тешките денови на граѓанската војна во Грција. Сега живеам во Скопје, имам семејство, инаку татко ми беше учесник во граѓанската војна во Грција, мајка ми беше по затворите во Грција, година и пол со браче, со помалиот брат кој имаше 2 месеца. Се врати после година и пол во селото и та по бомбардирањето на селото од морохофашистите пребегна со 20 браќа и сестра ми, јас останав и пара таму во селото по 2-3 месеца и јас пребегнав во Југославија. Имам желба да имам во родното место, да го посетам, но поради познати причини немам можност да идам. Дојдов до оваа видеокасета, ја пуштам, го гледам родното место, доаѓаат луѓето од Герман, почесто ја гледаме заедно и така се подсетуваме на своите домови, на своите ниви, бавчи.